Добър вечер, добре дойдовте. 24 анализа. Законът за употреба на јазиците ја стриса владината коалиција. Дали ќе направи и поголем расцеп, зависи од политичкиот диалог кој што го најави СДСМ и премиерот Заев за да се примости со стојбата. Дали Али Ахмед и Зоран Заев ќе најдат мост на расцепот и дали тоа ќе биде гласање на законот за употреба на јазиците без амандманска расправа како што инсистира Дуи, или пак Заев ќе успее да го убеди Мицковски да се откаже од тврдите позиции и да ги повлече на 35.000 амадмани. Дали може да се очекува под превазот на тајен политички договор да биде реалното чувство, како што рече лидерот на опозицијата, дека наскоро неговата претеничка група ќе биде целосна и всушност тоа да биде политичкиот дел? Дали е сериозно растресена владеачката коалиција? Дали Дуи инсистира се со цел, бидејќи се плаши од најавата на Заев дека ќе го окрупнува владеачкото мнозинство, дека ќе го изгуби ефектот кој што сега го има? Пораките од меѓународната заедница се дека треба сите да се фокусираат на реформските закони, а дека законот за употреба на јазиците не е дел од нив. Како и што може да се очекува од првата посериозна криза во коалицијата Зоран Заев Али Ахмети? Ова се дел од изите за кој што вечерва ќе дискутираме и дебатираме. Јас сум Душица Мрдја Ковачев, а вечерва гости во 24 анализа са Љупчо Ристовски, доктор по политички науки. Добро вечер, добро дојавте. Бранко Геровски, главен и одговорен уредник, собственик Слободен печат плюс инфо. Добро вечер. Добро вечер. Добро вечер. Поканата. Исмет Рамадани, Североатлантски сојуз на Македонија, поранешен пратеник. Добро вечер и добро дојдовте. Добро вечер. Имаме интересно случување цела ова недела во однос на законот за употреба на јазиците и се тоа што се случуваше во вторникот во законодавниот дом. Се стреса владачката коалиција, но колку потресот може да биде земјотрес, господин Ристовски? Па се е можно во една ваква зовриена атмосфера кога владените политики се насочени кон сериозни, крупни прашања, кои што имаат тежок габарит за решавање. Ми се чини дека зафаќањето и со едно вакво прашање, кое што на внатрешната политичка сцена ги ремети очигледно односите помеѓу македонците и помеѓу албанците, не е добар моментот и ми се чини дека ова што се случува во парламентарното мнозинство е веќе јасен сигнал дека нешто не е во ред во владената коалиција. Добро, може да се добива од една страна впечаток дека се работи само за процедурална ситуација. Ситуација во која што дали амандманите ќе добијат процедура и можност да бидат искажани или не, и ситуација која што може на тој начин да предизвика некои потреси, дел од претениците на СДСМ коректно изреагира, почитувајќи го, да речеме, деловникот и процедурата на деловникот да биде запазена. Ние знаеме дека тоа е класичен филибастер, но е легитимно во било која ситуација. Тој Филип Бастер, впрочем, и го воведе Талат Жафери, нели, сегашниот председател на Собранието, во една од минатите, нели, политички битки. Тие на тој начин се обидува, нели, да пролонгираат одредени политички прашања, одредени политички состојби или одредени политички разрешници тогаш. И знаете, она библиското правете му го на другиот тоа што сакате да ви го прават, повторно доаѓа на сцена и сега го добива за возврат и они мора да го испоштуваат тоа кое што бара да биде испочитувано во претходниот период. Значи, амандманска расправа мора да има и треба да има и пожелно е да има. Е сега, дали во толкав обем на амандмани или не, тоа е друго прашање и тоа е исто така легитимно право на ВМРО да помани и на опозицијата така да реагира, но пораката ми се чини дека не е сватена ниту од албанскиот фактор, ниту од владата. Пораката е дека штом имаме едно зовриено политичко прашање која зоврива политичката јавност во Македонија, значи треба да се седне и да се размисли, да се види како да се отстранат тие критички точки и како да се премости моментот. Знаете, ако имате искрени намери во решавањето на јазичните идентитетски права на албанската заедница во Македонија, тогаш треба да го смените пристапот. Не можете вака по пат на исклучиво, се постојано тоа го говорев, уште во претходниот период пред да дојде законот на, нели, во владина процедура па и во собранинска процедура, тие скриени намери излегуваат на сцена. Знаете, по пат на исклучивост не се решаваат политички битки, особено од вака голем габарит кој што предизвикуваат потреси на внатрешната политичка сцена, но кој што претендира да бидат отворена рана за општеството во периодот кој што доаѓа. Господин Гировски, факт е дека имаше несогласување помеѓу СДСМ и ДУИ на таа собраниска фамозна седница во вторникот која што беше закажана и која што воопшто не почна.
Тоа го кажа и председателот на Собранието Тала Џафирова во интервјуто за Алсат. Колку тоа несогласување околу процедуралниот тек на гласањето на законот за јазици може да направи сериозна штета во коалицијата? Видете, има едно старо правило кое вели дека, стара дефиниција кое вели дека демократијата е процедура. Според тоа, јас лично не гледам можност без политички договор, без постигнат низ диалог, постигнат низ разговори кои ќе подразбира чувство за потребата на моментот и за на зеднината на земјата, да преку нога се пресече и се рече нема се почитува процедурата, амандманите ќе се едноставно отстранат. Тоа е, мислам, дека е пристап кој би бил погрешен, бидејќи ќе создаде нова конфликтност во обштеството, во парламентот, од парламентот и во обштеството. Поентата според мене е, и јас мислам дека за тоа е всушност сега се разговара политички, се разбира далеко од очите на јавността, така и треба веројатно, сложено прашањето. Веројатно се разговара, се надеја како да опозицијата партиципира во процесот, да се влезе во процесот, а сепак ова една невозможна ситуација што е наметната да се надмине. Тоа е, самите гледате, тоа е ѓаволски тешка работа, но не е невозможна. Има техники како тоа да се направи. Ако постои политичка волја или можности за политички пазар, јас тоа навистина не знам, не сум внатре, не светам ни во едната, ни во другата партија, па да знам што прават. Ако постои политички пазар, тогаш, веројатно, партиите, лидерите знаат да се пазарат. Јас би пледирал на може би некои по-креативни можности, по-креативни решенија. Може би има нешто што мора да се стори сега во моментот, а може би има нешто што може да се стори во некоја блиска идина. Ке подсетам само на една пракса од минатото, и тоа далечното минато од времето на социализмот или комунизмот, како сакате речете, кога имаше пракса во собранието, тогашно собрание, да се донесуваат закони, нели, и закони за извршување на законите. Тоа беше една добра пракса, бидејќи во законите се регулираше главната материја, клучните прашања, во материјалниот дел од законот, од овој што е сега, всушност, спорните прашања се сведени на неколку или на две или на три, каде што може би имаме некои одредби кои треба да се допрецизираат и да ќе станат непримерливи. А масата проблеми, масата манмани се однесуваат всушност на казнените одредби, казнените практики. Во тие закони во минатото се правеа убави подолби, значи во законите за извршување на законите всушност се преместуваше целиот тој дел на казните одбиби кои потоа се менуваа со текот на времето од практични причини во тоа време, бидејќи се кеја тоа ше време на инфлација и така натаму и така натаму. Сега ете една идеја како може би може да се поделат работите за она што е дух и суштина на законот во интерес на државата да се добие сега, а она што е спорно, она што е може би непремостиво, да се решава во еден подолготраен процес за да се сочека една попријатна ситуација. Велам, ова е само една хипотетичка теза од моја страна. Не знам дали за ова се разговари за нешто друго, но денеска чухме оптимистички изјава господин Бујан Османи дека и на тренала тоа ќе се заврши, таа работа ќе се заврши. Не знам сите сакаат. Ама тоа е дека законот ќе се гласа таков каков што е. Тоа е рефринот кој што стигнува од Дуи. Јас не знам, да видиме, може би. Ќе стигна и од Артан Груби таква најава и може би тогаш тоа би патува нешто друго, тоа што патува да постои еден поширок политички договор. Инаку јас не можам да видам, може би само кусоглед, не можам да видам како без поширок политички договор може тоа се изведе така лесно, освен со директно кршење на процедурата, што не е добро за демократијата во Македонија. Рамадане? Знаете како, кога се искрени намерите, тогаш лесно е да се запазува процедурата. Затоа што сепак тоа правниците и луѓето има деловник, има устав, има. Меѓутоа, мислам дека проблемот добива, односно имаше политичка димензија кога се работи за
употребата на јазиците, закон за употребата на јазиците, затоа што уставно чешлање на еден закон, како што е овој закон за употреба на јазиците, не се прави со 35.000 кусор амандмани. Мислам, што се вели народно, аплас се гледа дека тоа е намерата е обструкција, односно да не се донесува таков закон. И во овој случај мислам дека треба да се внимава на тоа дека и коалицијата кога е направена, еден од главните точки од таа фамозната така наречена платформа, единственото што тој закон, мислам, се дебатираше, дојде до коалицијата и во исто време во процедура е закон за употреба на јазиците. Е сега, која е можноста? Јас мислам дека пак политичкиот договор помеѓу Социјалдемократскиот сојуз и ДУИ постои, иако навидум може би од тоа последната неодржана собраницка седница веќе има и спекулации, може би и претерувања во сето тоа. Џафири јавно кажа, да. Дека имало различни ставови. Председателот на собранието и на еден последен настап кажа дека немам план Б. Уствари рече дека јас почитувам устав, закон, деловник и така натаму. Имам деловник. Така што најверојатно во толкувањето на деловникот ќе има разлики сега. Затоа што во деловникот вакви ситуации обично се толкува така што има став кој овозможува, значи, расправа за амандманите. Меѓутоа има и можност да се толкува дека не мора, поради тоа што со најновиот деловник се оденели на прво читање, второ читање, трето читање. И проблемот, мислам дека пак политички го создава председателот на државата. Тој човек ни создава секоја тешки моменти, тешки ситуации и тоа во моменти кога од сите страни целиот капацитет политички, интелектуален и се е насочен кон тоа да се еве расправата, односно диалогот, преговорите кои се водат за името, дали да како ќе одат реформите за добивање на покана за предпристапни преговори со Европска Унија, поканата за НАТО и така натаму. И сега плюс ова, а ова е исто така во однос на меѓуетничките односи, многу, многу осетлив проблем. И ако веќе целата енергија сега се насочува кон тоа како да се излезе од оваа ситуација, јас после би продолжил во која позиција и каква позиција држи ВМРО ДПМН во сето ова. Меѓутоа, веројатно ќе се... За 35 амандмани, 1000 амандмани на ВМРО ДПМН, господин Ристец. Значи, во една нормална атмосфера, каде што имаме квалитетна политичка култура, логично е, прво еден ваков закон кој што задира во нели чувствителна област да се искомуницира прво внатре во коалицијата, па оттаму да се искомуницира со опозицијата и потоа да се искомуницира со јавноста, со демократската јавност. Ако сакате да ги намалите остриците и потенцијалните конфликти во општеството, па потоа да одите вие во владиниво собраниска процедура, каде што ќе има намалена конфликтност во целата таа ситуација. Овде се појде од еден обратен редослед и тоа е погрешен чекор. Вие сакавте на мала врата да протнете нешто кое што е од суштинско значење за албанската заедница во Македонија. Сите ние сме овде дека согласни дека јазичните идентитетски права треба да се унапредуваат до максимум до каде што може и согласно стандардите образовни, светски, научни, истражувачки и секакви потврдени практики во светски рамки. Значи никој нема против тоа. Со ваквиот пристав се создава печаток дека кај македонскиот народ, дека има нешто против во однос на албанците или во однос на јазичните идентитетски права на албанската заедница во Македонија. И таа погрешна слика сега станува отворена рана во обштеството, одново непотребно. Јас
уште пред година и пол говорев дека погрешен е пристапот да вие одите со исклучивост. Првенците на ДУИ постојано веле ова ќе биде текстот, ни запирка, ни точка, не сме да се менови и така натаму. И истата реторика ќе задржа ден денеска. Не може да се води политика со исклучивост. Ако има малку мудрост во ДУИ, треба да ретерира чекор два, да седнат, да размислат и да подадат рака да се соберат со опозицијата. Не е безазлезен предлогот на лидерот на ВМРО да помане. Значи, експертската јавност да се вклучи, да направиме еден меѓу период од 2 до 3 месеци, да отвориме една расправа, да се замрзне еден период. 3 месеци не се ништо во историски контекст за вака крупно прашање. На крај крајеви, ние треба да живееме заедно во периодот што доаѓа со албанската заедница. Зборам за македонците. Ние треба да живееме во доверие, нели во меѓусебно почитување. Ако оставиме отворена рана за идните односи, тогаш ништо не сме направиле. Законот не ја постигнал целта. Добро, да бидеме до крај фер. Докрај да ја кажеме фактите. Тоа се делот, фактите за тоа што се случуваше во последната, например, година дена, околу ова прашање врие, практично се појави на селата. Суштински, најголем дел од решенијата предложени во законот биле преговарани, и тоа имаме потврда сега веќе од двете страни, во преговорите помеѓу ДУИ и ВМРО да помене во процесот на формирањето на влада. И најголем дел од тие прашања биле усогласени. Не полемизирам, не велам дека процесот на разговори, на диалог, на дебата, на усогласување по свестум од како е формирана нова влада не требал да продолжи, но е де факто дека тие прашања биле на маса, значи не се тие нови, не се тие вчера поставени, са никој не ги знаеме. Освен тоа, знаеме дека тоа се барања и прашања кои тежат во финалниот, нели, во финалниот процес на заокружување на рамковниот договор веќе подолго време. Значи, ова не е нешто што е отворено од вчера. Но, се согласувам со тезата дека веројатно е необходно да се постигне некаков договор за да не дојде до банални, а сепак крупни прекршувања на процедурата. Не можам да замислам како ќе изгледа тоа менаджирање на амандманите без расправа, со групирање и така натаму. Може би ќе се најдат некакви техники или некакви технички можности, но и тие треба да бидат предмет на некаков договор. Ако сакаме да имаме да биде ВМРО ДПМНЕ, а јас би сакал ВМРО ДПМНЕ да биде партиципиент во процесот. За да не остане, тука согласувам со вас, да не остане едно петно, да не остане дека законот е донесен насила, без партиципација на една сериозна политичка партија како што е ВМРО ДПМНЕ, бројна во парламентот и клучната опозицијска партија во моментов. Така што, ја имам чувство дека нешто се работи на тој план, барем така се спекулациите што ги слушам. Само една реченица. Ке се сложите дека неумешно комуницираше ни тогашното раководство на ВМРО ДПМНЕ со јавноста во однос на овие клучни суштински прашања, кои што дури задират во емотивната сфера на нацијата, и исто и Социјалдемократскиот сојуз. Неумешно ја комуницира ситуацијата. Се сложам, но... Значи, внимавајте, и греши и во чекори се прават. Кој ги тераше во јавност да излезат и да решат дека првично ќе го провериме со Венецијанска комисија и ќе земеме советодавно мислење, па потоа ќе одиме во собранијска процедура. Па мислењето не е така какво што се очекуваше. Ве разбирам, неумешно па, е тоа. Па потоа смените стал и да одите во сосема друга насока. За ключи прашања, понекоја за сензитивни прашања, се постапува и поинаку. Прво се прави сериозен политички договор, се прави компромис, се прави практично клучните решенија се скицират, па потоа се комуницира јавноста, бидејќи вие не можете да секое прашање да преговарате на плоштад. Како што и за името сега нема да преговараме на плоштад. Но, ви давам кредит, ви има експертска јавност, има дебати, се согласен, има се... Значи, ние имаме веќе закон, законско решение и дебатата беше необходна. За жал во атмосфера во која имате една клучна партија како ВМРО ДПМНЕ која не партиципира во власт, поради са сосема други политички околности на станите 27 април и така натаму, може би таа дебата ќе беше и неплодна, како што и впрочем не успева. Не успева политички аспект. Мислам дека ВМРО ДПМНЕ не направи некој пресек од тоа што беше во однос на албанците. Затоа што клучна улога и во оваа ситуација има ВМРО ДПМНЕ.
со новиот председател и новата структура раководна, тие ќе ја олеснат работата ако ги повлекуваат амандманите, а во исто време ќе добиваат нареден, прејудицираме, да речеме, коалиционен партнер од партиите на албанците, после неколку години или кога ќе биде тоа, за да се вратат на власт, односно да имат, да раководат некоја влада. Со ваков пристап, ВМРО ДПМН може би за нив и за одредени, да речеме, нивни симпатизери, звучи добро тоа што го блокираат законот. Меѓутоа, од друга страна, тие губат многу како политичка партија понатаму, затоа што довербата кај албанските и албанските партии веќе нема да се врати. Не се работи тука само за ДУИ, се работи и за другите политички партии, затоа што ставовите околу јазикот, односно употребата на јазикот, унапредувањето партија на албанците. Имавме ние, да речеме, предпоставка, може да мисли ВМРО ДПМН или некои други кои се нивни симпатизери, дека па да го оставиме законот за јазици, прво да видиме НАТО, Европска унија, реформи, но ДУИ веќе го има искористено тоа. Ако се сеќавате во приоритетите од 5-6 точки од минатата коалиционна влада со ВМРО ДПМН, последната, Алија Мети како лидер излези рече: проблемот со употребата на јазикот го поместуваме, значи нека биде четврта, пета, седјавате, точка, затоа што приоритетни е НАТО и Европска Унија. Односно, НАТО се потенцираше повеќе, поактуелно беше. Така што, уште еднаш, ако таква одстапка, на таква одстапка се согласува, тогаш мислам дека тешко, затоа што и така и така, вот, не е баш во некоја завидна ситуација партијата негова, и мислам дека подобро е уште малку да се оди со убедување, да речеме, со ВМРО ДПМН и да оставиме на Уставниот суд, да се остави на Уставниот суд после. Уставно, што е неуставно, па нешто треба да се остави за праксата. Господа Рамадани, 35.000 амандмани од ВМРО ДПМН и самите ВМРО ДПМН е велела дека се со цел да се блокира законот, да, за да биде повлечен. Тука не се крие. 33.000 има само на еден член, членот 22 за казнените одредби. И тие сами признаваат дека тоа е со цел да се блокира, за законот да се повлече и потоа сите да седнат на маса според нивните барања и да се направи закон во кој што ќе учествуваат сите. Сепак, во однос на тврдата позиција на ДУИ, сака малку, и во прво читање имаше амандмани. ВМРО имаше амандмани од СДСМ. ДУИ буквално ја блокираше работата на Комисијата за европски прашања, која што, бидејќи е со европско знаменце, законот мораше за три дена да заврши. Не се исчита ни еден амандман. Знам, само знам и го знам и тоа дека начелно договорот бил одиме во собраниска процедура, меѓутоа одиме без промени на ова што сме се договориле, и најверојатно и двете партии, односно двете раководства, тоа го зборувале го. И се почесто ги слушаме тие изјави, особено од ДУИ, дека договорот е законот низ процедура да помине каков што е договорен помеѓу двете коалициони партнери. И да додавам, ако успеам, да, за тоа постои прилично висок степен на јасно изразена политичка волја. Кога има висок степен на јасно изразена политичка волја, би требало да може низ нормална демократска процедура таа да резултира со законско решение. Од друга страна, тука треба да се разбереме, од друга страна, и ова што го прави и обидот да се блокира на ваков начин, е легитимен начин на борба. Пробан, искористен, средство искористено парламентот. Да, мене она што не е јасно што се добива тука во начинот. Тоа ќе се секира ВМРО ДПМН. Ние колку да му се секираме на ВМРО ДПМН. Работата да се секира само ВМРО ДПМН, во општеството.
Во општествата каква ситуација се ако се секира општеството, тоа ќе мораме да ги прашаме и тие што го прават проблемот. Сите пораки од меѓународната заедница одат во насока не создавајте внатрешна конфликтност во општеството, не ја потенцирате, не ја нагласувате во период кога врвен приоритет ви е членството во НАТО и решавање на спорот за името со Грција. Зошто ви е потребно? Вие зовривате атмосферата за внатрешно политичко прашање, а вамо очекувате да решите уште едно историско прашање од историски габарит. Тоа е сосема погрешна политика. Не можете наеднаш да ги протнете на мала врата тие големи прашања. Оставате трага која што е непремостлива. Тој вакуум лошо ќе ни се одрази. Знам само од искуство ви велам, кога се во прашање меѓуетнички односи и нешто што е во подолго време барање на албанците, затоа што сум сведок на тоа, знае Геровски 16 години како пратеник, и кога ги слушам овие работи, ми се враќа 90-тите години. Така што, што велите вие расправа, толку е водена расправа овие 26-7 години за употребата на јазикот, се сеќавам јас уште од таа нашата декларација на пратеничката група на ПДП за статус на равноправност на албанците, па тука беше и јазикот меѓу точките. Тоа е од 91-ва наваму. Така што не е тоа дека не е расправано и јавноста не знае кои се барањата во однос на јазикот. И нешто ми е криво сега што во време кога се создава едно интегрирање, интеграција внатрешна во Република Македонија, особено помеѓу македонците и албанците, и се прифаќа кај албанците некако полека или сигурно едно општество за сите, одеднаш го враќаме проблемот пак. И после вакви ситуации доаѓат некои други кои ќе ги радикализираат работите, мислам, во Република Македонија и го напуштиме овој концепт кој сепак создава интегрално општество, затоа што имаме друга ситуација. Ако ја правиме споредбата од 90-тите и 2018-та, албанците се веќе институционализирани. Во моје време, 1%, 2%, 0% низ институциите, администрацијата на државата. Сега има капацитет во институциите, каде има и 20%, 16%, 15%, 25%. Сакам само ова, затоа што редко ова се употребува. И сега институционално и употребата на јазикот како службена употреба, во службена употреба, веќе има потенцијал, има капацитет административен за употребата. И овие се работи кои мора да внимаваме дека се една реалност, мислам дека и рационално е така да се постави. Ќе ми дадете ли да постави едно прашање? Па на мене сум послал дека ми прашање. А мислам мене дека ли? Многу ќе ви... Мене ли прашање? Ти постава. Ти да ме посетиш малку сам. Не мора да ми постави прашање, бидејќи мислам дека тоа е клучно за анализата. Тргнувам од фактот дека, како што реков, и вие потврдите, постои висок степен на политичка волја, постои релативно добра атмосфера, постои висок степен на институционализација на албанците, значи да, на партиципација во администрацијата. Значи, имаме релативно добра политичка атмосфера. Ако не постои некаков цврст политички договор кој ќе обезбеди партиципација на ВМРО-ДПМНЕ во завршницата на овој процес во донесувањето на законот, ако не постои начин демократски да се изведе процедурата како што е ред, прашањето ми е многу едноставно. Ние сме на 3 месеци од јуни, март, април, мај, јуни, 4 нека бидат. Од прилика кога ние ќе знаеме и ќе расчистиме работата, имаме ли решение за името, кај се нашите перспективи, заглавуваме ли, во слепа улица одиме, фаќаме магистрала и така натаму. Ке издржи ли оваа атмосфера, што ја ведете вие, уште 4 месеци?
Ако немаме договор, ако имаме договор, господин Бујар Османи го частиме, поред, се договорили све, имаме план, ова, се носи законот. А но ако нема тоа, не, ке издржи ли приказнала? Уште 4 месеци. Ако издржала 14 години, или, да речеме, не колку. Тоа е не, мислам дека тоа, тоа ми е моја, мојата дилема. Тоа е прашање на, на договор. Под некоја пракса знам дека Али Амети, кога се работи за, за договарање, прилично знае да се договара. Мислам, праксата покажува. Меѓутоа, во, во ова ситуација го нема тој кредибилитет што го имаше, да речеме, пред последните парламентарни избори. Речеме, во други коалициони влади, неговиот збор, односно неговата одлука, се примаше со некоја реакција, меѓутоа си течеше, си одеше. Сега имаме сосема друга ситуација. Иако верувам дека сепак ќе се договарат. Мислам ќе има некаков договор. Тешко ќе оди договарањето. За волја. Не, не, ќе се вовлече, мислам дека ќе се вовлече во ова и ВМРО ДПМНЕ. Рамковниот договор е многу попрецизен во овој дел за волја на вистината. Вие знаете дека во анекс Б е прецизиран овој втор дел, каде што се остава просто за албанскиот јазик да биде службен. Јас ова го знам затоа што бев координатор на рамковниот договор тогаш во професионалниот дел на администрацијата. Значи, но, неспретно и брзоплето, анекс Б не се имплементираше во амандманот 5 во полнотата на анекс Б. И тука се остави простор за различно толкување. Не, тоа е и сега, на основа 5, на тој простор на различно толкување... 5, ставот 5, односно анилијата 5, никогаш не беше дискутирана. Употребата да, анекс Б е многу чист и многу јасен. Употребата на јазикот дека по хоризонтала ќе одат јазичните идентитетски права органите, и тука е чиста ситуација. Во органите на државата, значи во институциите, во органите на државата, ќе се реши, со закон, со посебен закон. Дојде сега посебниот закон. Али тој посебен закон кога дојде? После 15 години. Мислам во полн капацитет, иако имаше унапредување неколку пати. Се тоа грешки во чекори. Велите дека тешко ќе се дојде до договор? Тешко ќе се дојде во ситуација до договор, ВМРО нема да попушти од неговата исклучива позиција, од една исклучивост раѓа друга исклучивост. И тоа е грешка во политички според систем. Според изјавите нема ни ДУИ да попушти. ДУИ нема да попушти и од тука ситуацијата ќе остане статус кво. Ако се обиде председателот на собрание да направи нестандардна процедура и го скрши деловникот, тогаш ќе зголеми конфликтност и во собранието и таа ќе се прелее надвор. И тука повторно ништо не сме направиле. Значи не се тоа решенијата. Решенијата е мора да се ретерира, 3 месеци да се даде дебата, експертската јавност да се вклучи, Институтот за македонски јазик, МАНУ, сите албански интелектуалци, македонски интелектуалци да продискутира, да се видат сите критични точки, да се унапреди секаде каде што може да се унапреди по сите светски стандарди, да се земе мислењето од Венецијанската комисија пред да се конечно усвои законот и натаму со доверие ќе биде тој закон. Тој закон му треба кредибилност во општеството, не му треба на мала врата вака. Тој не е кредибилен за општеството, што мраѓа понатаму конфликтност. Така се случи со рамковниот договор и прелевањето во амандманите, така ќе се случи и сега. Не е на мала врата. Јас треба ли да повторам дека не е на мала врата, затоа што премногу, долги години... Зошто му дават европско знаменце, ако не е на мала врата? Долги години се разговара, се преговара, никогаш не се најде начин да се направи атмосфера, амбиент. Што е мала врата, ако не е европско знаменце? Знаете како? Кога се преговара за вакви чувствителни прашања, секогаш карши меѓународната заедница и прогресивниот свет, секогаш е во право тој што бара унапредување во однос на, ама се е на едно та. Национално никој не културно тоа. Прашање. Како никој не го спори тоа, но начинот, чекорите се погрешни. Погрешни се. Што е ако не е мала врата европското знаменце? Немо е местото таму. Знаете што е европско знаменце? Јас сум работел во секретаријат за европски прашања. Знам, меѓутоа хармонизација на законодавството се уште што врска има едно внатрешно политичко прашање, тоа е напредување на јазични идентитетски права со европско знаме. Без знам дека овие прашања тешко поминуваат. Процедура на мала врата. Тоа ми е муабетот. Зошто тоа го правите и создавате сомнежива јавност? Македонските политички партии, односно македонската јавност, немојте да ме разберете погрешно, се уште некако не е подготвена да голтне нешто
што значи унапредување на права подготвена на трудите. Подготвена е македонската јавност. Ако реагира вака, но ако имате искрени намери, ако македонската јавност гледа неискрени намери, гледа исклучиво, гледа насилие во политиката, тогаш не е подготвена. Ама се повлекува и стравовите кај јавноста растат. Искрена намера е. Затоа што знаете што е неискрена не намерата не е искрена тогаш кога да речеме ќе одиш со отек федерализација. Искрена намера да го испочитувате Институтот за македонски јазик, да го испочитувате МАНО, да ги испочитувате стравовите кај македонскиот дел од јавноста, тоа се искрени намери. И да ретерирате два чекора, тоа е мудрост. Ако сакате да снижите конфликтноста и ако сакате да добиете предност на среден. Не е ли мудрост за одредено прашање да расправаш со години? Тоа е мудрост. Во таа мудрост јас сум бил директен учесник. Ве молам. Јас се сложувам дека требало во тоа време да се расправа, да се разговара. Партија за демократски просперитет колку мудро и колку значи чесно разговараше, преговараше, водеше диалог со години и прејудицировавме, предупредувавме меко, значи софистицирано дека и со првиот устав од 91 година ќе генерира криза. И стварно дојде до ситуација да имаме криза. Мислам дека сега е моментот, сега е момент, мислам се создаде моментот и помина, меѓутоа еве некој си создава проблем. Господин Гировски, вие сте оптимист дека ќе има решение? Сепак какво решение прво? Не сум многу оптимист дека ќе се најде решение брзо. Знаете зашто? Не мислам дека е прашање на мудрост, не мислам дека е на дебата во која ќе се вклучи МАНУ, која не е некоја институција која многу, кој знае што многу придонесува во развојот на мислата во општеството или институтот и така натаму и така натаму. Ајде да бидеме искрени до крај. Значи ние имаме се уште тле во сваќањето на ова прашање тле една крупна концепциска разлика. Дали службената употреба на јазиците рамноправна, ќе сведеме на локално ниво или ќе одиме до сите нивоа. Во моментот, законот, вака како што е скроен и за кој ќе повторам, објективно, по бројот на гласови, а тоа е волјата на народот, нели, на пратениците, постои прилично голем степен на политичка волја. Збориме гласови на СДСМ, гласови на албански политички партии, гласови на некои други малцински представници други малцински партии, се добива впечаток, како што видите вие, дека да, народот е спремен. Албанците да, но и голем дел од македонците се спремни да го прифатат. Тоа е анализата на политичката волја. Преку бројките на претендентите што потенцијално би гласале, еднаш веќе и гласа за, нели, за законот. Но, кај го губам оптимизмот? Кај се страхувам? Исто така е големо прашање, дали како што велеше стариот Григоров, стариот Лисец Григоров, дали, како што го нарекувавме, дали за шницла треба да колеме вол. Исто голема вредност, исто току значена како овој закон што сега го носиме, е демократијата и процедурата во обществото и во парламентот. Ја не гледам, не можам да сватам, не го гледам договорот, не го знам, веројатно сум неинформиран, за разлика од овие оптимистите кои даваат оптимистички изјави, на кој начин ќе обезбедиме барем минимално ниво на партиципативност на опозицијата во ова клучно прашање за тоа да добие еден поширок политички легитимитет. Пазете, вие знаете дека тоа е дел од генералната политичка историја на Република Македонија. Нема клучно големо значење прашање на нашата историја, почнувајќи го од самиот рамковен договор кој е донесен, почнувајќи од сите поважни закони, почнувајќи го во крајна линија од формирањето на државата, од завршувањето на војната, сите политички поважни прашања за името, менувањето на уставните мандмани, уставните мандмани во поврзани со времената спогодба, рамноговниот договор. Значи, сите тие крупни прашања се донесени по една формула која важеше во политичката пракса за Македонија, тоа е дел од нашата политичка историја, која подразбира известен степен на консензуална согласност ова. Во овој момент, од внатрешни политички причини во ВМРО,
од тоа како они гледаат на процесот. И најважно, од оваа концептуална разлика за која зборев на почеток и кој мора да признаме дека има, да не се залажуваме, ние тој консензус го немаме. Прашањето ми е сега, покерско да речем, карташко, дали треба да се одигра до крај партијата, или до јуни, и тука дали сме оптимисти, па да создадеме може би една подобра клима и атмосфера. Јас сум тука не сум многу оптимистичен, а слушам дека не се оптимистични и многу други луѓе што го следат процесот, иако јас не го следам процесот од внатре, инсайдерски, не знам, немам многу информации. Или сега треба на дур да се притисне и да се создаде уште еден конфликт во моментов кој не е потребно. Три или четири месеци, стварно не се многу, но не би ги исполнил на начин како што сега ќе правиме театар из државата. Ајде да пробаме во тие 3-4 месеци да се работи на сериозен политички договор, да се работи на тоа ВМРО да партиципира во не само за ова, него генерално парламентот, да дојдеме до, барем да се приближиме до тој политички консензус без кој, јас тука согласувам, секој решение ќе биде нездраво. Колку е Заев подготвен за ваква стратегија, кога се којдневно добива пореки од типот на законот е столб на коалицијата, кога нема законот, ќе нема ни владата? Видете сега, пораки има секакви, изјави има секакви. Заев е сериозен политичар. Тоа го покажа во досегашната пракса. Впрочем, го собори режимот кој траеше 10 години и кој е у пропасти Македонија во овие 10 години. Тоа е делумен одговор прашањето зошто го немаме решение во пред 5 години, например. Кога било идеално, може би, се решава тоа прашање, затоа што не им било важно. Тоа им било важно што друго. Значи, да, ќе биде подготвен, лично може би, но не зависи се од Заев. Зависи од повеќе политички фактори. Во крајна линија, зависи од меѓународен фактор, зависи од расположението на Али Ахмети. Зависи, затоа и прашање постане. Прашањето просто ми беше, колку е на зорта Али Ахмети? Утре ли се вали треба ли за 24 сати, за една година се реши ова, како што вели Бојас Мани, за една година го решаваме. Ја не огледам како ќе се изгледа тоа. Може би... На таа позиција дека ќе го гласам. Значи, тоа цело време велат како ќе го гласам. Како го гласат, ќе го гласат со партнерот со канонада. Без претениците на социјалдемократски како ќе го гласам. Да сама. Позицијата на Дуи, барам тие, јавни не без амандманите, таа е позицијата. Што цело време, што неофицијално, што официјално, што полуофицијално се кажува на Дуи. Значи канонадата од изјавите на првенците на Дуи, тоа не е добро. Тоа не е добро решение. Не е добро да мора да се испочитува процедурата, барем во една форма, нека биде и рудиментирана, но договорена. Но договорена. Иначе... Верувам дека ќе се оди на силување на процесот. Односно, да. На... Тоа е вистински збор. Силувањето на процесот ќе не внесе во нов проблем. Верувате, ќе не внесе во нов проблем. Канонада од изјави на правенците на Дуи последни веденови е дека законот за јазиците е столб на политичката коалиција со СДСМ. Добро што е спорно тоа. Добро да е. Па не ли е да види на уцена? Не. Не, не, не. Не, тоа е дел од политички договор. Е. Постигнат и со ВМРО и со СДСМ. Ама езде и социјалдемократскиот сојуз ова го знае дека е столб. Кога некој ќе ви рече тоа е столб на политичката коалиција. Па ако што е столб, мислам што има лошо што. Вие не реагирате така како што сме се договориле, коалицијата ќе падне. Добро. Нема. А контрапораката што треба да биде? Не е столб, го кршиме столбов и рушиме коалицијата. Не, не може. Да, правиме тоа, не е смислено. Знаете, оставете ги изјавите. Оставете ги, ве сфати пораката. Пораката дека што порачувале Ахмети. Прашањето е сериозно политичко и на некој уцене до ситуацијава. Не. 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 Добро. Не. На ова е прашање политичко на кое се држи едно од политичките прашања клучни на кое се држи ова коалиција. Секоја коалиција се држи на некој анкери. Секој да потенцирате ова ситуација. Анкери. Любче, јас колку знам во севкупните односи Заев Ахмети, мислам дека сите овие месеци немаме некој индикатор што ни кажува дека се има уцени меѓусебни. Таа коалиција и така функционира од тоа што се договарат првите луѓе на овие две партии. Така што го повторувам ова дека
нема да се оди со силување на процес, односно процедура, туку најверојатно, пошто и двајцата во меѓувреме се сретнали со лидерот на ВМРО ДПМНЕ, и ова што го слушаме како изјави не мора да значи, односно да биде само тоа што го слушаме, затоа што денеска имаме веќе информација дека тој договор помеѓу што се водеше помеѓу ВМРО ДПМНЕ и СДС, Социјалдемократскиот сојуз е при крај, финализиран. Да, реформските закони. Така што и за ова најверојатно се водат, а тука немојте да заборавите дека секогаш се вмешани и добро што се вмеша и странскиот фактор. Странскиот фактор. А кога е во прашање странскиот фактор, ние знаеме кој е најпослушен. Во обичаена процедура е, и Украина тоа го правеше, и многу држави го правеа, видете архивата на Венецијанска комисија, че во обичаена е процедура да се истестира содржината на предлог законското решение во Венецијанска комисија и да се добие своето давно мислење од аспект на тоа дали е согласно или не, хармонизирано, значи, со матичните устави на државите. Значи, тоа беше вообичаена процедура. И тоа процедура влева доверба, без разлика што требаше да, 6 месеци за комисијата да го одработи. И намерно направена. Тоа ќе дадеше легитимитет на процесот, ќе дадеше кредибилитет на законското решение и ќе ги намалеше австрициите и конфликтот со Македонска јавност. Често ги слушаме. Поготово што премиерот го вети тоа и ги подигне очекувањата кај македонската јавност. Значи, ова се класични чекори кои што треба да бидат направени. И се промашија. И оттука јас велам дека има уцени, побрзо да биде, на мала врата, има исклучивост. Значи, не е безазлена така работата како што изгледа во ракавица. Ама не, не. Значи, не беше добар пристапот во почеток. А сите се сложуваме дека треба да се најде начин и да се оди до крај во унапредување на јазичните права на било која етничка заедница во Македонија. Ама никој не се противи во никој. Тоа. И сега се создава на овој начин, простете. Кој се противи се дека погрешен печаток, дека македонците се против албанците заради јазикот. Венецијанската комисија па зошто ми е потребен тој печаток погрешен? Има законот, ќе оди во разбираме. Значи, еве, јас сум малку повозрасен од вас и со нас сам долго време. Знаете, ја не памтам време во овие од 90-та година кога е формирана оваа држава до денеска, кога во односите меѓу македонците и албанците не постоеле латентни или отворени конфликтни тензии, уцени, се тоа што вие го набројавте. Тоа е константа. Да не се лажиме. Имало периоди непропаднала државата кога Дуи бил и албанскиот фактор целосно надвор од власта. Целосно надвор, нели, она предпоставувањето на мајскиот договор и така натаму. Значи, па ништо не пропадало. Друга е поента сега во овој момент. Сега имаме битен, значен историски кретен момент, нешто што не враќа на некаде 2008 година. Значи, имаме шанса да направиме крупен исекор во насока на нашето приближување кон НАТО и кон Европска унија. Имаме надворешно политичко прашање, кое е многу сензитивно и кое не знаеме, во овој момент не знаеме како ќе заврши. Јас верувам дека дури не знаеш, не е сигурен како ќе заврши, бидејќи не зависи ни се од него. Може би дури најмалку зависи од него. Имаме внатрешно политичко прашање, за кој имаме висок степен на согласност, дека можеме да го речеме, да го решиме на еден ваков начин, па утре има правни лекови, има судови, има ова, има други мнозинства кои може би ќе донесуваат други закони, ќе го менуваат, така натаму. Нешто од оваа позитивна атмосфера во еден временски период треба да се искористи, значи, а тоа е временски период, до јуни, кога ние треба уствари да се кориме во реформски напред и да стекнеме некакво капитал за да можеме тропнеме на врата таму кај што сме наумиле да тропнеме на врата. Ако сме наумиле. Е сега. Дека не сум сигурен дека во овој момент е тоа подготвено да се прекрши преку нога баш наредната недела, пак ќе кажам со голема доза на да кажам на веројатност дека не сум сигурен дека е договорот завршен направен. Но дека треба да се постигне во овој период пред нас, мислам дека може да се работи на случајот, мислам дека треба се работи на случајот, мислам дека и во ВМРО ДПМНЕ, во ова нова гарнитура, постои расположение да се факторизираат повторно на начин како што и приличи на една партија од таков
како да кажам, габарит, како што е. И сега тука има простор за работа. Дали се работи, колку се работи, што се работи, дали нешто испод жита, нешто што не знаеме, јас искрено не знам. Но има геоски простор затоа што никогаш од кога јас памтам не биле албанците институционално вклучени во процесите. Сега и кога зборуваме за реформите, тука се албанските представници. Мислам, вклучени активно. Секој ден го имаш Бујар Османи 369. Односно, и јавноста албанска е вклучена преку интелектуалци, аналитичари, што знам. Значи, вклучени се во процесот и за која се зборува за НАТО, и за Европска Унија, и реформите внатре кои треба. И таквата вклученост во исто време за мене значи и лојалност. Се враќа лојалноста на албанците кон институциите, затоа што сега се дел од институциите. И тоа се почувствува. Мислам, од секојдневните разговори тоа се почувствува. И тоа е многу добро. Затоа, знаете како, интеграциите не се нешто абстрактна работа. Во мирна вода ти ако фрлиш камен, мал. Дели тие брановите си одат, али почнуваат од некаде. Почнуваат внатре во државата, продолжуваат во комшилукот, односно во меѓусоседните односи, и интеграцијата продолжува, што велиме ние, до Брисел, така ли е? Имаме нова ситуација, да ве подсетам. Со стратегијата на Европската комисија, за прв пат имаме ние двонасочен пат, или како велиме. Сега, ние сегаш велиме, одиме за Брисел, последниот вагон или последниот воз. Возот доаѓа наваму сега. Со стратегијата, како јас тоа го употребувам, Европската Унија се имплантира со стандарди, со финанси и со се тука. А ние стоиме на пруга на место да, на перон. Да, да. И сега се работи... Со метафори, ако кајчето кое гоздогледало брегот, за да стигне до брегот, шо ви е потребно? Се освен бранови, мирно море ви треба. Так. Мора да се смири топката. Да. Ако дуј не ретерира и не ја смири топката, го бранува морето, нема да стигне до брегот. Ни дуј, нито обштеството ќе стигне до брегот. Запамтете ми го зборот. И да пройде законот. Еве хипотетички. Уставниот суд ке стапи на сцена, ке рече тој член со сериозна научна аргументација ке каже дека се спротивен уставот. И што правиме тогаш? Што правиме? Уставниот суд. Што правиме? Дали е тоа добро? Добро, сега, Уставниот суд, веројатно... Пипонг играме со емоциите на луѓето? Вие мислите дека... Часка македонците, часка албанците? Само Иванов консултирал експерти, овие не консултирале експерти. Дури може би нешто и ќе падне од... Мислам, во Уставниот суд. А зошто да дозвола да падне и да дојде до таа ама фаза? Ама не можеш ти може да процениш одна... Не можеш да прејудицираш. И да испегла тоа што е осмисно. Ти имаш парламентарна процедура за донесување на закон. Некој ќе покрене законот да биде... Која парламентарна процедура кога ти исклучиво вериш не смени точка ни запирка да се смени? И што процедура? Па имаше бе процедура. Има... Па тоа е редот во собранието. Имаше комисиска, имаше... Знаете што е полна демократија? Има... Полна демократија е да бидете спремен и подготвен со високо ниво на политичка култура да прифатите некојаш и дека не сте во право во дадената ситуација. Ама во деку... Тоа е и мудрост од друга страна. До демократијата парламентарно одлучува мнозинството. Се сложувам. Така ли е? Се сложувам. Ако гласа мнозинството за закон, без мајоризација други... на Тиранија 51. Правиме пауза за реклами, се враќаме со завршните поинти од вечерашната дебата.
Добро дојдовте назад во студиото на 24. Анализа, дебатираме и разговараме за најгорливото во моментов прашање во Собранието, кое што го стави под мраз законодавниот дом, бидејќи Собранинскиот председател Талја Фирим даде една недела рок на партиите да се согласат со за законот за употреба на јазиците, а потоа вели Џафири ќе продолжи процедурата и тој нема план А, Б и С. Пред една недела ставот на Собранинскиот председател беше дека е потребно политичко решение, но амандманска расправа, вели Џафири, не е решение како треба да се тера процедурата за овој закон. Зборувавме дека се очекува политички диалог, политички диалог и го најави СДСМ. Нема на јавна сцена конкретно ништо што се случува околу тоа. Пред да се закаже таа седница во вторникот, лидерот на опозицијата Мицковски имаше средби и со лидерот на ДУИ Али Ахмети и со премиерот Зоран Заев. По средбата со Заев, Мицковски излезе со став дека има чувство дека наскоро неговата претендничка група ќе биде целосна, а тоа би значало, како што рече, со сопретениците од притвор. Кога на новинарско прашање на што го темели чувството, дали е само чувство или некои информации, рече дека се информации. Господин Агировски, колку може да има дил со притворот на претениците? Добро, со притворот на претениците и не само на претениците, и на луѓето што се во други кои не се претеници во притвор, може, но и не мора да има дил, бидејќи притворот, по моето длабоко убедување, сум пишувал за тоа со години и не треба да биде вечен. Или притворот има своја функција, има своја оправдување, има зашто сите луѓе таму, луѓето ќе дадат изјави, ќе истрагата ќе продолжи, и тие притворот не е казна, не е затвор, нели? Така што мене ако е тоа пазарот, ми зеда и мал пазар, да речем. А, но не верувам дека тоа го решава клучно проблемот. Мислам дека веројатно се потребни уште некои дополнителни чекори и притисоци во договарањето. Како и да е, разбирам дека му тежи на ВМРО проблемот на... Замислете да сте на другата страна и СДСМ, ако би имал претеници и притворени, веројатно би постапувал на ист начин, би барал по секоја цена да ги ослободи и така натаму. Ослободувањето од притвор пак не мора да значи ќе за пресудската процедура, апсолутно, значи продолжува процедурата. Со тоа што е факт и тоа дека Заев не е тој што ги става во притвор, ги вади од затвор. Имак има некои... И не смее тоа да биде. И не смее тоа да биде. Против тоа се бореш. Да, не претерува. Да, против тоа се бореш и политички, и сите се боре политички. И сите. И, но ако е тоа само пазарот, тогаш да бидеме оптимисти. Искрено не верувам дека е само во тоа прашањето. Мислам дека се водат, ако се водат, се водат посуштински разговори и околу самите законски решенија. Има дел од законските решенија за кои експерти тврдат дека се не толку спорни, колку што се може би непременливи, односно спорни на начин што тешко ќе се протолкуваат во праксата, односно ќе се кутуваат вак или онака, може се то прецизирање во законот кој нема да оштетат суштината. Значи, има простор за политички разговор и диалог. Добро е што слушам дека не постои расположение, барем кај колегата, да, кај пријател, да се оди со насилство во парламентот. Значи, на врст, со насилство нема дебата, нема амандмани, нема ова, нема ништо. Бидејќи тоа нема да биде одобрено, дури ни од меѓународен фактор, ако јас добро ги разбирам пораките што стасуваат. Значи, просто треба се најде сериозен политички договор кој ќе возможи низ нормална или релативно нормална процедура, да не претерувам, не релативно нормална процедура, закон да дојде до добро, може би и подобрено законско решение во овој момент. Господине Рамадани, истото прашање и завршната теза, бидејќи многу малку сме со времето. Да, јас мислам, се уште мислам и верувам дека ќе има договор. Ќе има договор затоа што свесни треба да бидат лидерите на процесот во овој случај. Почнувајќи од лидерот на СДСМ, односно премиерот, партнерот и опозициониот лидер, затоа што сме во една ситуација влезени веќе во интензивни, тешки одлуки кои треба да паднат. И не верувам дека толку ќе бидат несериозни да ја сваќаат проблематиката, односно состојбата. И
поврзувајќи ги овие работи, законот, името, поканата за НАТО, предпристапните преговори, датум, овие се работи кои еден лидер на една партија апсолутно не смее да игра нешто вон ова што е процес и многу значи за големата слика. Мојата порака е дека треба да се гради кредибилитет, да се создава простор за кредибилно решение, за доверливо решение. Значи, не зборуваме само сега да се почувствува едната јавност во Македонија задоволена и така натаму. Значи, треба да се води сметка секогаш за стравовите кај македонскиот дел од нацијата. Значи, има стравови, објективни стравови, тоа не е добро искомуницирано во јавноста. Иако во рамки на законот има и добри решенија кои што се коректни, не се спорни во принцип. Но самиот, јас цело време говорам, самиот пристап на исклучивост остава простор на сомнежи кај јавноста. Значи, лоша е комуникацијата. И не треба да продолжат со исклучивост. Немаат право ниту да се закануваат со, нели, по принципот столб на политичка коалиција, ниту дека ќе оди без амандманска расправа. Значи, нема потреба од такви пракања пораки на јавна сцена. Тоа остава лоша слика, лош печаток. Мој совет е дека треба да се легне топката, дека треба да ретерираат сите, вклучително и ВМРО ДПМН, но првиот чекор мора дуј да го повлече. Значи, мора да се релаксира општеството, нас ни треба мирно море за да дојдеме до брегот. На брегот се и добрите меѓуетнички односи, тоа подразбира да градиме односи во доверие утре. Сите законски решенија да се во доверие. И има начин. Во една полна демократија, јас цело време говорам дека нам ни треба полна демократија. Ние имаме 70 компоненти по кои што треба да работиме, да го вратиме системот во функција. За такво нешто имаме критична. Треба да се разговара, па ако сакате и во еден брак едно решение се решава само со разговор. Мора да се разговара, да се исцрпа сите можности. Значи, ние мора да ги исцрпиме сите можности кои што ги дава демократијата. Каква таква што имаме, да ги исцрпиме до максимум. Тоа ќе даде најдобро решение, без да се сомневаме дека тоа нема да изнедри добри решенија и за едните и за другите. Значи, така се прифаќа политиката во јавност. Пред да одјавам емисијата Кусо, господин Гировски, јас морам да го искористам вашето присуство вечерва тука. Има многу реакции денеска на јавноста по вашата колумна и јавното. Ја би кажала препукување, односно праќање на пораки со обвинителката на СЈ Фатима Фетај во винува за шовинизам. Глупости. Јас напишав тоа што го мислам, стојам за секој збор што го напишав. Напишав колумна во која скицирав како јас гледам на жената, бидејќи господината Фетај спинуваше дека била нападната како жена, не како обвинителка. Мислам дека би требало господината Фетај да размисли за својата појавност, за своите јавни настапи во насока на етичките стандарди што се пропишани за луѓето кои работат во правосудната професија, а па потоа сериозно да поразговараме на маса кај сме што сме. Или треба фокусот да биде околу работата на СЈ и на обвинителката Фетај, а не толку околу незиниот приватен живот? Јас не го експонирам незиниот приватен живот, тоа го прави таа самата. Имаме естрадна звезда, мене не ми пречи, се забавувам со сето тоа. А дали ќе биде фокусот на работата на специјалното јавно обвинителство, ќе ме прашате ако се вработам во специјалното јавно обвинителство. Бидејќи не сум вработен таму, гледам од страна како и сите други, јас не одговарам за работата на специјалното јавно обвинителство. Само гледам и баш и не сум нешто многу импресиониран на што гледам. Ви благодарам што вечер одвоивте време да бидете дел од 24 анализа во ова петочно издание. Почитувани, вам ви благодарам на вниманието, останете и понатаму со телевизија 24. Пријатно.